професори, драги сограѓани. Посебна привилегија е денеска да се биде тука меѓу вас, кои завршувате едно значајно поглавје од вашиот живот, кои ставате крај на едни убави средношколски денови и ги завршувате со една круна на вашиот средношколски успех со вашата матура. Посебна чест и задоволство е да се гледа оваа прекрасна слика, која вие ја исцртувате со вашата младешка убавина и среќа. Денеска овдека учествуваат над 300 матуранти од три средни училишта, од инаку нашите пет средни училишта кои годинава завршуваат со матура, и сите заеднички сме учесници во еден интернационален проект Матурска парада. Куманово, општината Куманово, заедно со нашите матуранти по 12-ти пат учествува и на овој начин се поврзуваме со младите, со матурантите од повеќе европски градови. На овој начин, вие овдека, заедно со илјадници млади низ Европа, креирате еден нов начин на обединување, но и нов начин на одбележување на крајот на средношколските денови. Верувам дека од сега па натаму ќе зачекорите успешно во светот на возрасните. Можеби сметате дека досега сте имале проблеми и успеси и подеми и падови, но допрва ве очекуваат други предизвици за кои не се сомневам дека успешно ќе се справите. Во тоа име ви посакувам среќа и успех во вашето чекорење во светот на возрасните, во вашето остварување на личните цели и придобивки и освојувањето на вашата лична и заедничка слобода. Имајте среќа и остварете сѐ што сте замислиле, а при тоа бидете среќни и задоволни и како и денеска со музика и со танц заеднички дружете се. Имам чест во тоа име да ја прогласам матурската парада за отворена.